По повод патрониот празник на Народната и Универзитетска библиотека Гоце Делчев од Штип, на распишаниот конкурс на тема книгата Огледало на душата, пристигнаа 80 творби од ученици и возрастни во повеќе категории. Библиотеката Гоце Делчев секоја година го распишува меѓуопштинскиот наградна литературен конкурс за песна и краток расказ. Оваа година сите надпреварувачи се надпреваруваа на темата книгата Огледало на душата. Има 3 категории, и то од прво до пето, од 6 до 9 и категорија на возрастни, каде што спаѓаат средношколци, студенти, вработени и возрастни. Има по 3 награди во секоја категорија. Меѓу наградените литературни творби во категоријата за возрастни е и творбата на ученичката Розета Петрова од Кочани, инаку ученичка во прва година во Средното медицинско училиште во Штип. Конкурирав на овој конкурс со песната книгата Огледало на душата и сум презадоволна од освоената награда, од освоеното место и искрено очекував дека ќе добијам награда. Претходно имам учествувано на многу литературни конкурси, имам и во Кочани имам освојувано почесто прво место, второ, во Охрид имам освојувано прво место, во Нови Сад второ. Секоја награда представува поголема мотивација за да продолжуваме понатаму, за да твориме. Се разбира, секоја награда и со различни вредности, со различно е прифатена од наша страна. Поетот и писател Благој Самоников од Штип вака го оценува годинешниот конкурс посветен на книгата. Убаво е што уште од млади, да наречем мали, по повод овакви манифестации се како да речем мотивираат да таа своја љубов кон книгата не само да ја искажат, се надевам и би сакал да е така, да почнат да ја негуваат, за да може со текот на времето навистина тоа да им стане една навика, не навика, моторна навика на телото, него као духовна потреба. Затоа што како што сите работи во животот се менуваат, така и тие од младоста па до возраст ќе се определат можда некои други смерове во знаење, во природни науки и така натаму, но книгата ако остане као нивна љубов, една вечна љубов, тогаш навистина ќе биде една благодарност за оние од младите денови што ги инфицирале со таква љубов. Традицијата на поетски надпреварувања Народната и Универзитетска библиотека од Штип ја продолжува и годинава. На неуспешните автори им беа доделени пригодни подароци во книги и дипломи за освоените награди.